40-тина папки за училишен материјал, а на нив напишани имињата и возраста на неколку деца. Овие деца се пациенти на клиниката за детски болести. Немаат можност да одат во градинка или училиште. 14 од нив се на оделот за хематологија и онкологија. Повеќето деца, цела учебна година се тука, се лекуваат, но книгите училиштата се далеку од нив. Од денеска се отвара центарна иницијатива на Сдруженијето Борка, каде ќе се ангажираат учителки од Обштина Центар, а воедно во Центарот ќе има и психосоцијална помош на децата и нивните родители. Ја почнуваме они оваа иницијатива, се надеваме дека навистина ќе дадеме придонес, може би на еден скромен начин ќе покажеме грижа за сите овие дечиња кои што тука лежат. И сега за крај јас само би сакала да кажам, нели, додека ние се грижиме за иднината на децата, за тоа што нашите деца ќе станат утре, да не заборавиме дека се ти и денеска тука, дека се некој нешто и денес помеѓу нас. Општина Центар учествува во овој проект со 8 наставници, кои се 5 од оделенска и 3 од предметна настава, кои што ќе доаѓаат во текот на неделата за да помагаат децата да се социализираат, односно да не губат од оние наставни процеси. Пред скоро половина година оделот за хематологија беше затворен поради недостаток на медицински сестри. Од тога се вработија 40 и има нов кадар на психолози. Но директорката на детска клиника вели дека треба уште медицински кадар. Добиено е одобрување за вработување на доктори, специјалисти, специјализанти, кои што дел од тие специјалисти, специјализанти се планираат за хемато-онколошкиот одел и секако и ново барање за медицински сестри за вработување со оглед дека знаете дека генерално на клиниката фалат медицински сестри. Следен чекор е распишување на специализациите државни и тоа ќе се случи во месец септември кога ќе се завршат сите административни процедури, а после деталното утврдување на бројот на специјалисти кои што е потребно во сите јавни здравствени установи. Министерот најави дека се прави анализи кои доктори од кои специјалности и следниот период ќе треба да се пензионираат, а врз основа на тоа да има нови вработувања и специализации.